А за тоа дека градската библиотека Браќа Миладиновци се движи во чекор со времето е доказ и оддалот за дигитализација во кој што се наоѓаме во моментот. Во продолжение и во оваа епизода на рубриката да ја подигнеме читачката култура, ќе ве прошетаме низ дигиталната верзија, односно низ тој виртуелен свет на библиотеката. Во продолжение зборувам со магистар Гордана Андреева, советник библиотекар. Ви благодарам што сте во добро утро секое утро и ајде да започнеме со тоа што всушност представува овој оддел и од кога постои. Благодарам што извоите време да не посетите и овој дел од нашата библиотека. Имено, оделот за дигитализација, како што носи и самото име, дигитализација значи стварање објекти во дигитална форма. Кај нас тоа значи стварање на објекти од книжни ресурси, односно од нашиот фонд, книжниот фонд пред се на библиотеката. Јас најпрво ми сакал да кажам за вашите гледачи, кои што секако го гледат овој прилог во утринските часови, што значи тоа дигитализација. Реко веќе што значи дигитализација, меѓутоа зошто правиме дигитализација? Како има повеќе причини зошто се прави во светот дигитализација, посебно на книжниот фонд, бидејќи нас не интересира за книжниот фонд, а тоа е достапност на книжните материјали 24 часа на ден од било кое место на светот, било која оддалеченост. Тоа е првата точка. Втората точка е кај нас што е најбитно е заштита на книжниот фонд, бидејќи ние како што и правите од претходните прилози, ние имаме доста стари, ретки, квалитетни и значајни книги, како литерарни, така и според својата старост. И битно е нив да ги заштитиме. За да ги заштитиме пред се од механичка употреба, која што нормално ќе бидат изложени на таа механичка употреба. Затоа, ние, како библиотека, прво започнавме во 2006 година со дигитализација на стари книги, не ретки, стари книги, кои што се печатени од 1939 година до 1945, односно 46 година. Зошто ја кажувам таа временска рамка? Таа временска рамка ја кажувам бидејќи во тој период ние не сме одговорни, што може би ќе правиме мовати понатаму, за тоа што е авторска одговорност, за одговарање према авторските права на луѓето кои што се автори на тие. И тука можеме да кажеме дека најпрвин, ние, како градска библиотека, го издигитализиравме, нормално, зборникот на Миладиновци, патроните на нашата библиотека, зборникот на браќата Миладиновци, и тоа во форма која што тогаш се подржуваше. Најчесто тоа се правеше во DVD, на самата дигитална содржина се ставаше на DVD формати или на CD, на DVD ромови или на CD ромови. Сето тоа го правевме некаде до 2013 или 2014 година, задржувајќи се се уште на старите книги и тоа на првите изданија од старите книги на нашите најпознати поети и писатели. Тука се Гане Тодоровски, тука е Блаже Конески, тука е Венко Марковски и многу други, сега да не заборавам некој, колешката во понатамошниот прилог ќе ги покаже сите тие стари книги кои што ние ги издигитализиравме и се уште беа на таа форма. Меѓутоа, од 2016 или 2017 година, сакајќи да бидеме во чекор со времето, ние направивме дигитална платформа. Прво да кажам дека не значи од овие изданија што беа на DVD ромови, не беа сепак достапни на нашата платформа во PDF форма. Беа достапни и нашите читатели можеа да се ги користат или во ваква форма, или директно на нашата веб страница. Меѓутоа, во 2017 година ние створивме веќе една дигитална платформа која што се вика дигитална библиотека. И на таа библиотека во форма пригодна и вчитлива за нашите корисници, ние ја создадовме таа дигитална форма во која што се содржени и сите тие книги што се дигитализирани до 2017 година, па после префрлени во тој формат кој што е одговара на таа дигитална форма, и секако збогатени со уште многу други содржини кои што се надевам се интересни како за нашите корисници, така и за вашите гледачи, а и пред се и за нас како библиотекари. Со Андријана Апостоловска, раководител и виша библиотекар, во продолжение ќе нурнеме во дигиталниот свет на библиотеката Браќа Миладиновци. Ви благодарам што ја прифативте поканата да ни покажете како изгледа дигиталната библиотека. Добар ден и од мене, ви благодарам што дојдовте во нашиот одел, одел за дигитализација на книги во градската библиотека Браќа Миладиновци Скопје.
Во овој момент сакам да ви ја представам нашата дигитална страна, значи дигиталната библиотека, која што е ги промовира нашите колекции на самата библиотека. Знаеме дека во времето на пандемијата физичкиот пристап беше ограничен и изнајмувањето на книги исто така голем проблем за нашите корисници. Онлайн услугите се дел од библиотечното работење во секоја нели современа библиотека во светот и преку оваа платформа на нашата библиотека исто така и ние ги прифативме новите трендови како во светот. Дигиталната библиотека е збирка на дигитални објекти кои вклучуваат текст, визуелен материјал, аудио материјал, видео материјал, складирање, прибирање на датотеки и медиуми кои што се содржани во библиотечниот материјал. Може да се зачува локално или да се пристапи од далечина преку компјутер. Сега ние имавме софтверска алатка Омека, која што е представува една веб платформа и приказ за промовирање на дигитални колекции. Тоа е едно најпопуларно open source решение во светот и наменет за институции кои го дигитализираат и промовираат културното наследство. Набавена во 2020 година и почнуваме да работиме на овој дигитален објект. Дел од нашите колекции се кои што ги дигитализиравме се прикажени на нашата дигитална библиотека, која што може да најдете на www.gbsk.mk. И во тој дел имаме книги, разгледници и фотографии кои што ги имаме дигитализирано. Ние прво почнуваме со OCR, кој што подразбира скенирање и оптичко читање по клучен збор. Значи, секоја оваа колекција е пребарлива со тоа што внесуваме текст, нели, метаподатоци, име, наслов, автор, година и така натаму. И по клучен збор може да се пребаруваат на нашата дигитална страна. На оваа наша страна имаме, значи, дигитализирано многу книги. Дигиталната библиотека исто така ги има оригиналните ракописи од сценаријата за Јазол од Славко Јаневски, истакнат македонски раскажувач, романописец, поет, сценарист, есеист и сликар. Значи, тоа се тетрадки со оригинални ракописи, чии права ни се дадени од неговата ќерка Јана Јаневска. Исто така, имаме остапени се и негови лични фотографии кои можат да се видат на нашата дигитална страна. Исто така, имаме во инатиот период, бевме ориентирани кон скенирање на книги од роднокрајни автори. Тоа се значи изданија од автори и писатели кои што се родени во Скопје и оние кои не се родени во Скопје, а твореле за нашиот град. Весникот Вардар исто така го скенираме, кој датира пред Втората светска војна. Остен, зашто моравме исто така да добиеме согласност од собственикот кој што ја поседува лиценцата за весникот, бидејќи весникот почнува да излегува негде крајот на 60-тите, почетокот на 70-тите години. А останатите содржини се материјали кои што се интересни и ретко достапни, добиени од приватни архиви, од други библиотеки, музеи и сродни институции. Дозволете ми исто да ве прашам, која има можноста да нурне во овој дигитален, виртуелен свет на библиотеката? Дали секој има пристап или треба да биде член на библиотеката? Не, секако не. Значи, може секој да влезе на нашата страна, gbsk.mk. Десниот дел пишува дигитална библиотека, кликате на самата страна и тука имаме почетна колекција, преглед на колекција, објекти и така натаму. Кога ќе кликнете на колекција, тука веќе ви се појавуваат сите оние материјали кои што ги имаме ставено на нашата страна. Дел од нив се разгледници исто така за нашиот град Скопје. Значи имаме офицерски дом Скопје, Старо Скопје, плоштад, панорама на Старо Скопје, матка исто така од 1995 година и така натаму. На кој начин се прибавени овие фотографии, овие разгледници? Споменавте за Јазов, но ете останатите примероци, како ги добивате? Дали има приказ, предпоставувам има некакви приказни, но дали тоа се лично луѓе кои што ви ги носат или? Да, тоа се луѓе кои што си имаат своји архиви дома, приватни архиви, кои што имаат желба да ни ги достават до библиотеката. Ние ги дигитализираме, скенираме и потоа уредно им ги враќаме назад.
Колку се уште постои тој тренд? Дали денес може да дојде некој? Дали се случува и денес да има нови фотографи, односно стари фотографи, кои што денес како ги донесе некој? Се уште има таков тренд? Доаѓаат Скопјани или луѓе кои што се поврзани со Скопје? Поретко е тоа, сепак треба да имаме контакти, нели, за да ги исконтактираме луѓето, да знаат дека ние тоа го правиме. Например, исто така исконтактиравме со некои стари диджеи од градот Скопје, кои што ни доставија влезници од скопските нокни клубови во 90-тите години. Дел од нив се, нели, знаеме Мусандра, Хардрок, Малибу и така натаму. Тоа се првите влезници од дискотеките, исто така од диско клуб Технометал Скопје. Секој кој што има желба може да дојде да ни достави нормално тоа што чува дома, па вие го дигитализирате и им го враќате, да им појасниме дека не го задржувате овде. Не го задржуваме, не. Многу приказни, многу спомени, еден на убав споменар криете овде за нашиот град Скопје. Кажете ми, имате ли увид кој се дзирка во овој споменар? Дали може би имате некаква статистика кој најчесто ја посетува дигиталната библиотека? Оваа дигитална библиотека ја посетуваат повеќе помладата популација, тинејџери и така натаму, но не значи дека повозрасната популација не влегува на нашата страна, бидејќи знаеме, имаме сознание дека и тие исто така ја посетуваат нашата страна и ги добиваат сите информации преку за нашата библиотека преку ова веб платформа. И искрено се надавам дека и со оваа епизода на рубриката да ја подигнеме читачката култура, ќе успееме да ја поттикнеме желбата за читање кај вас. На самиот крај би сакала да му честитам на оној кој ќе биде најбрз и ќе се јави во програмата на Алфа телевизија и ќе ја добие наградата годишна членска картичка од оваа библиотека. Оваа награда ви ја доделуваме секоја сабота во Добро утро, секој утро.